Добар ден, ученици, добре дојдовте во нашата е-училница на часот по математика. Сѐ што ви треба за овој час е учебникот по математика број 3, училишната тетратка по математика, молив, гума, дрвени боички и линијар. Подгответе се за часот. Отворете ја тетратката да го запишеме насловот. Насловот на денешната лекција е „Четири еднакви дела“. Запишете го. На сликата забележуваме форми, ова се 2D форми. Минатите часови ги делевме на два еднакви дела. Ајде да се потсетиме како го правевме тоа. Еве ги двата еднакви дела на овие форми. Сега ќе видиме како може овие форми да ги поделиме на четири еднакви дела. Внимавајте! Еве ги тие четири еднакви дела на овие форми. Овие форми ги поделивме на четири еднакви дела. Секој дел е една четвртина од формата. Еве една четвртина, уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. Значи четири еднакви дела. Па пишуваме: 1 врз 4. Запишете го ова во вашите тетратки, нацртајте ги формите и поделете ги на четири еднакви дела. Одиме понатаму. Ајде да решиме некои задачи. Во оваа задача се бара да обоиме една четвртина од формите. Гледаме дека веќе овие форми ни се поделени на четвртини. Еве една четвртина, еве уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. Еве и кај оваа форма. Еве ја една четвртина, уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. Ајде да обоиме една од овие четвртини. Внимавајте! Еве како треба да ја решиме оваа задача. Нацртајте ги формите во тетратките и обојте по една четвртина од нив. Во оваа задача се бара да нацртаме линии со кои ќе ги поделиме формите на четвртини. Како ќе го направиме тоа? Внимавајте! Ги поделивме овие форми на четвртини. Еве една четвртина, еве уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. Еве една четвртина, уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. И кај оваа форма, еве една четвртина, уште една четвртина, уште една четвртина и уште една четвртина. Ги поделивме формите на четири еднакви дела. Нацртајте ги формите во вашите тетратки и поделете ги на четвртини. Драги ученици, со ова го завршуваме часот по математика. Следува домашната работа. Во учебникот по математика број 3, на страна број 11, решете ги двете задачи. Ви благодарам за вниманието, се гледаме следниот час. Довидување!